За СДСМ и коалицијата, францускиот предлог не е спорен за Македонија и тој е добар вовед за членство во ЕУ, изјавија денес од партијата, објаснувајќи зошто е тоа така. Клучно за нас во овој предлог е дека се вградени нашите ставови и забелешки. Имаме чист македонски јазик во Европската Унија, македонскиот идентитет е заштитен целосно, историските прашања не се дел од преговарачкиот процес. Потонати се во вода сите измислици и лаги за наводна бугаризација и асимилација. Таква работа ниту имало, ниту ќе има. И не може да има со чист македонски јазик во Европската Унија. Во вакви моменти, велат од СДСМ, потребни се храбри и државнички одлуки. Иднината на граѓаните и заштитата на македонскиот идентитет, потребна е одговорност, потребна е зрелост и потребен е државнички капацитет. Од друга страна, за ВМРО-ДПМНЕ францускиот предлог е класична капитулација и асимилација. Ова е срамно. Ова е капитулација. Ова е свесна согласност на владата за прифаќање на сите бугарски барања, прифаќање на асимилација како услов за членство. Дополнително, дури и самиот фактички почеток на преговорите, односно отварањето на кластери, е условено со промена на македонскиот устав. Ова само покажува дека се работи за усложнување на процесот на преговори кој не важел за ниту една земја кандидат претходно. Со други зборови, ако се прифати предлогот, самите како земја даваме согласност Бугарија да има право да блокира постојано и на тој начин или ќе бидеме вечни преговарачи, или пак ќе се асимилираме по бугарски диктат. Македонија мора да бара евроинтеграцијата да се води исклучиво на досегашните европски принципи и вредности, а не преку ултиматуми и уцени.